Со театарската представа No Shadow, односно без сенка, на Лалич театарот од Виена, пред битолската публика беше представен еден интересен театарски перформанс. Представа за која критичарите истакнаа дека како патување од постанокот до сегашноста, како една ритуална, сензуална, поетска и визуелна представа со многу посебна гласовна техника и јазикот на телото. Без сенка ја доби наградата за најдобар глас и пеење во представата. Истата ја изведуваат Нигар Хасип и Шама Ламин. Имено со овој проект се истражуваат археолошки пребарувања за човечкиот глас, неговото индивидуално и културно потекло и неговото директно влијание. Our performance means No Shadow. This performance we worked is a work in progress and we worked on it since 2006 and we performed at until now at 20 international festivals and music. Нашиот перформанс го работиме од 2006 година и го изведовме досега на 20 интернационални фестивали. Честни што настапуваме во Македонија. Перформансот се заснова на пеењето, на гласот, значењето на јазик кој се изразува преку чувството. Кога некој го гледа перформансот, нема потреба да се разбере, туку само да се почувствува. Базиран е на енергијата помеѓу мене и публиката. Сакаме да ги активираме чувствата. Секогаш велам дека не е важно што зборувам, туку на кој начин тоа го кажувам. Сето ова води кон нов начин на комуникација во перформансите. Гласовите и песните станаа извор на ритм, на физичко присуство, а исто така извор на акција. Инако оваа представа беше изведена со голем успех во 20 меѓународни театарски фестивали во Австрија, Грција, Египет, Јордан, Полска, Украина, Босна, Херцеговина, Косово, Бугарија, Мароко, Италија и Јапонија. Повеќе информации за Битфест имате можност да прочитате на нивната официјална нет страна bitfest.mk или на нивниот официјален Facebook профил.